Добар ден, Борче, од пред парламентот. За сега протестот тука се одвива во мирна атмосфера, но во моментите кога се гласа предлог за клучоците во парламентот поднесени од пратениците Јован Митревски и Арбара Деми, се почувствува тензијата меѓу самите насобрани граѓани тука пред парламентот, па во тие моменти се фрлаа тоалетни хартии кон зградата на собранието. Од објективот на колегата Зоран Блажевски можете и да забележите дека во овој момент поголем дел од демонстрантите се токму пред полициската ограда, а во овие моменти исто така поголем број на полициски сили се собираат и пред самата зграда на парламентот, во обид да заштитат самата зграда, бидејќи самата толпа се префрли пред едно од заштитните огради. А како што можам да забележам јас од терен, исто така има голем број на граѓани и меѓу двете заштитни огради кои што се поставени во пред самото собрание, бидејќи во таа ограда, измеѓу двете огради се поставени шаторите од пред некој ден, од како се префрлија камповите од владата до собранието, од како самиот француски предлог се најде пред пратениците, односно беше испратен од страна на владата во законодавниот дом. Да, во овие моменти мирна е атмосферата пред собранието, бидејќи во овие моменти е во пауза. Парламентот и народните избраници се уште не работат активно во овој момент по изгласувањето на заклучоците, предлог за заклучоците кои беа поднесени од страна на Јован Митревски и Арбар Адеми. Додека траеше седницата внатре во парламентот и додека трае говорите, можеше да се слушнат тие исти говори и тука пред самиот парламент. Се скандираше додека говореа пратениците од владеачката коалиција, а се слушаа пратениците од опозицијата кои го критикуваа францускиот предлог. Францускиот предлог беше критикуван и од граѓаните кои ги анкетиравме, да слушнеме што велат тие. Што најмногу ви пречи? Све. Нема потреба да се разговара нити со бугарите, нити со нив. Они што имаат го кажа, нашето е не. Па најповеќе ми пречи тоа што сега да не избришат, да не омаложуваат. Јас сум против, тој француски предлог и ултиматум, зашто има ултиматум тука. И сакам да се останеме чисто македонци и да се направи реципроцитет. Ако бугарите бараат да влезат во нашиот устав, онда и ние треба. Најмногу ми пречи што влегуваме во една каша попара, што треба да менјаваме устави, јазик, да ни се смени, да влегуваме устав бугарите, да ги ставиме. Зашто да ги ставиме бугарите устави, кога се они против Асман? Они се антифашистичко, не се они за Македонија комунистичка или како. Они беа против тоа. Они единна држава што беа најлошата. Да, тоа беа ставовите и тоа се ставовите на граѓаните кои се излезени тука пред парламентот во знак на револт против францускиот предлог кој го изразуваат изминатите денови откако се почнати, откако втора недела поред се протестира под мотото ултиматум не благодарам, формирано токму поради францускиот предлог за почеток на пристапните преговори на Македонија со Европската унија. Во овие моменти пред парламентот е мирна атмосферата и се слушаат македонски песни. Ни остануваме тука да го проследиме протестот како ќе се одвива. Тој за сега, реков, е во мирна атмосфера, а во моментите на изгласувањето на предлог за клучоците се фрлаа тоалетни хартии кон зградата на парламентот.